Ursula Lausberg долго време со страв влегувала во својата продавница за играчки во Оберхаузен. Во 35 години продажба на играчки таа доживеала многу работи, па и деца со криминално поведение. Децата со странско потекло во продавницата краделе, кршеле, оштетувале играчки и го искинале незиниот символ мечката Борис. Ja, hier ist unser Zack. Ne, das geht bis hier oben rein und hier. Also da haben die wirklich ganz, ganz schlimm dran rumgezerrt. Und ja, der Arme, der musste alles ertragen. Продавницата веќе 20 години се наоѓа во улица во Оберхаузен, која од скоро време е тероризирана од деца, главно со српско и романско потекло. На фасади можат да се најдат графити со бројот 46, името на оваа група деца кое е извлечено од првите бројки на поштенскиот код. Die sind ja hier auf der Straße Patrouille gelaufen, Kinder, ja, vom Erstklässler an bis, was weiß ich, Alter kann man schlecht schätzen, aber ich denke bis zum Jugendlichen hin. Und wenn gesagt wird, das war nicht bandenmäßig, dann frage ich mich, was das denn sonst war. Das hat sich ja auch darin geäußert, dass selbst Kinder hier durch die Straße liefen und respektlos durch die Läden gegangen sind, uns beschimpft, bespuckt haben. Und wenn man dann gesagt, pass mal auf, das geht so nicht, dann wurde man, das harmloseste ist oder war, dass man als Nazi beschimpft wurde. Alles andere möchte ich nicht sagen, weil er dermaßen unter die Gürtellinie geht, entspricht eben dann auch nicht meiner Kultur, sich so zu äußern. Децата кои што таа ги има пријавено влегуваат во статистиката на малолетни деликвенти со странско потекло во Германија. Нивниот број минатата година е драстично зголемен. Са 12% меѓу странските деца под 14 годишна возраст и за 9,5% меѓу малолетниците со странско потекло е зголемен бројот на криминални дела во Германија. Податоците за трендот во оваа година ќе бидат објавени за 3 месеци. Во минатогодишната статистика за криминал се појавуваат 823 деца под 14 годишна возраст со македонско државјанство и 829 тинејџери од Македонија под 18 годишна возраст. Малолетните македонски државјани најмногу краделе, нелегално влегувале или престојувале во Германија или нанеле телесни повреди. Во германската статистика во минативе 5 години се појавуваат како деца под 6 годишна возраст, така и малолетници од Македонија кои креирале, поседувале или споделувале порнографска содржина. Прашавме во Германската федерална служба за криминалистика како е можно деца и под 6 годишна возраст да се појавуваат со вакво дело во статистиката. Децата под 6 годишна возраст беа осомничени за дистрибуирање, поседување или производство на детска порнографија. Во принцип, тоа е замисливо или возможно доколку тие, например, праќаат таква содржина со помош на смартфон, без да бидат свесни за криминалната природа на прекршокот. Според полициската статистика за криминал во 2023 година, Северна Рајна-Вестфалија има најголем број осомничени криминални деца и малолетници во Германија. Во Келн ја прашавме адвокатката Адријана Блажевска-Гицтавидис, која има и македонско потекло и застапува бројни малолетници од Македонија, поранешна Југославија, Романија и Бугарија. Зошто кривичната одговорност започнува од 14 годишна возраст? Ein Jugendlicher ist strafrechtlich verantwortlich, wenn er zum Zeitpunkt der Tat nach seiner geistigen und sittlichen Entwicklung reif genug war, das Unrecht seiner Tat einzusehen und die Einsicht hat, sich strafbar zu machen. Es geht darum, um die Frage, ob ein Kind, ob ein Jugendlicher überhaupt fähig ist, zu begreifen, dass er eine strafbare Handlung begangen hat. Und der Gesetzgeber hat sich scheinbar gedacht, dass bei der Altersgrenze unter 14 diese Möglichkeit noch nicht vorhanden ist, quasi das Unrecht einer strafbaren Handlung einzusehen.
Und daher gibt es diese Altersgrenze. По убиството на соученичка од страна на две тинејџерки во Германија, повторно се отвори дебатата дали старосната граница треба да се спушти под 14 годишна возраст. Natürlich gibt es Diskussionen, aber aus vielen Gesichtspunkten sind diese Diskussionen substanzlos, weil erstens höhere Strafen oder Strafrecht allein bedeutet nicht zwingend weniger Kriminalität. Das belegen auch Studien. Das kann und muss nicht die Lösung sein. Das Zweite ist, im Jugendrecht gilt ja der Erziehungsgedanke. Dafür ist das Jugendrecht da. Es geht nicht um Sanktionen, es geht um den Erziehungscharakter. Und erzieherische Maßnahmen, die kann man auch dann auf den Weg bringen, ohne dass man die Altersgrenze runterstößt. Познавањето на неколку балкански јазици и помага на адвокатката во застапувањето на малолетниците пред суд. Habe ich sehr, sehr oft Mandanten aus Mazedonien, aus dem Balkanbereich, aus Bulgarien, weil natürlich das Vertrauensverhältnis gerade bei Sprachbarrieren zwischen dem Mandanten und der Verteidigerin, wenn sie die gleiche Sprache spricht, auf jeden Fall größer ist. Insoweit, also ich habe sehr oft Mandanten, die bewusst gezielt nach einer jugoslawisch, mazedonisch, bulgarisch sprechender Anwältin suchen, um da eine bessere Kommunikation zu schaffen. Факторите кои влијаат едно дете да стане деликвент се бројни и потекнуваат главно од средината во која детето расте. Probleme im sozialen Umfeld, zu Hause, Mobbing, wie auch immer, Dinge, die sie nicht verarbeiten und dann, ich sag mal so, strafrechtlich dann zutage treten, soziale Abgrenzung, keinen geregelten Tagesablauf, keine Struktur, schlechter Freundeskreis, Familienkonflikte und mangelnde Unterstützung in solchen Konflikten durch Behörden, sodass das Kind allein auf sich gestellt wird und natürlich dann die Möglichkeit besteht, dass in strafbaren Handlungen kompensiert, vielleicht auch Gewalt erfahren hat und die Hemmschwelle gegenüber Gewalt auch dementsprechend niedriger ist. Finanzielle Nöte, gerade im Bereich Diebstahlsdelikte oder wie auch immer, das sind so die gängigsten Faktoren. Во Покраинската служба за криминалистика во Дизелдорф ни објаснија дека деликвентното однесување е и типичен дел од процесот на социализација на младите луѓе. Деликвентноста во детските или адолесцентни години вообичаено е привремена, објаснува портпаролката на службата за криминалистика во Северна Рajna-Westfalia. Grundsätzlich muss man zum Phänomen Kinder- und Jugendkriminalität sagen, dass Jugenddelinquenz kriminologisch betrachtet kein außergewöhnliches Phänomen ist. Also es gehört zum Sozialisationsprozess klassisch dazu. Das heißt, Kinder, Jugendliche überschreiten Grenzen, testen Grenzen aus und werden mitunter auch straffällig. In aller Regel wächst sich das mit der Adoleszenz aus. Das heißt, da braucht es keine juristische oder polizeiliche Intervention. Wir reden hier also über Delikte wie Ladendiebstahl oder Schwarzfahren, Ähnliches. Und das hört einfach mit zunehmendem Alter, irgendwann hört das auf. За оваа служба, високата стапка на криминал меѓу децата и младинците со мигрантско потекло има помалку врска со етничко-културните или религиозните аспекти, туку многу повеќе со распространетата социјална маргинализација кај групата деца и младинци со мигрантско потекло. Das muss man im Einzelfall immer betrachten, aber man kann natürlich sagen, dass mögliche Communities mit Migrationshintergrund vielleicht ein bisschen isolierter leben. Ob das aus eigenem Willen passiert, ob das sprachliche Barrieren als Hintergrund hat oder ob das möglicherweise gesellschaftliche Strukturen so bedingen, das mag dahingestellt sein. Aber so eine Isolation kann natürlich dazu führen, dass weniger Teilhabe für diese Kinder, die dort aufwachsen, gegeben ist, dass möglicherweise falsche Rollenbilder im Sozialisationsprozess adaptiert werden. Das heißt zum Beispiel ein besonderes gewaltaffines Männlichkeitsbild oder dominantes Männlichkeitsbild oder Ähnliches, das dann die Kinder auch tatsächlich prägt und selber zu entsprechenden Erwachsenen heranreifen lässt.
Од особена важност за спречување на криминалот меѓу децата и адолесцентите со мигрантско потекло е поттикнувањето на нивното учество во образованието и намалувањето на дезинтеграцијата, оценува Покраинската служба за криминалистика во Дизелдорф. Kindern mit Migrationshintergrund einfach die gleichen Chancen zu geben und das Risiko zu minimieren, dass diese Straffälligkeit über die normale Jugenddelinquenz hinaus dort passiert, ist es einfach ganz wichtig, gesamtgesellschaftlich dafür zu sorgen, dass diese Kinder integriert sind, dass sie die gleichen Bildungschancen erhalten wie andere Kinder, dass man da möglicherweise sprachliche Förderungen auch noch installiert oder Ähnliches und dass diese Integration bis hin zur Familie tatsächlich gesamtgesellschaftlich dort angepackt wird und dann unterscheiden sich diese Kinder nicht weiter von anderen in ihren Chancen im Sozialisationsprozess ohne Straffälligkeit tatsächlich erwachsen zu werden und ein vollwertiges, integriertes Mitglied dieser Gesellschaft zu sein. Криминолозите сметаат дека еден од факторите за тргнување по криминален пат е недостатокот на признание на вредноста на детето како во домот, така и во училиштето. За да добиеме слика за средината во која учат децата и на македонските и на другите доселеници во Германија, отидовме во Цајц, град во Саксонија Анхалт, за да разговараме со представници на Ученичката унија. Wir merken besonders, dass Gewalt unter den SchülerInnen ein immer prägnanteres Problem ist, was auf jeden Fall thematisiert werden muss. SchülerInnen brauchen eine Anlaufstelle, an die sie sich wenden können, um eben über entsprechende Problematiken zu reden. Besonders wir als SchülerInnen merken, besonders in aktuellen Zeiten, dass die rechtsextremistischen Vorfälle einfach zunehmen. Das ist was wir als Schüler tagtäglich mitbekommen. Viele Studien bestätigen die Gefühle von uns Schülerinnen und Schülern, dass Vorfälle von rechtsextremer Gewalt oder einfach rechtsextremen Ereignissen an Schulen immer häufiger werden. In Brandenburg spricht man von Verdreifachung, in Berlin von Verdoppelung und in Hessen auch von Verdreifachung. Das äußert sich zum Beispiel darin, dass an Schulen es tatsächlich zu rechtsextremen Gruppen kommt, die sich bilden. Da werden Hitlergrüße gemacht, da werden Hakenkreuze in der Schule verteilt. Das weisen Studien nach. Die gerade schon angesprochene Studie aus Hessen zeigt das zum Beispiel, dass Hitlergrüße da ein sehr, sehr großes Thema sind. Also zum Beispiel ist es eben ein Punkt durch die Einzugsgebiete in den einzelnen Klassen, dass verschiedene Einzugsgebiete eben durch Klassen getrennt werden und dadurch einfach ein Abstand und eine Distanz zwischen den Klassen entsteht und es einfach zu gesellschaftlicher Ungleichheit weiterführen kann und auch zu Diskriminierung. Und das sollte auf jeden Fall weiter in den Vordergrund gerückt werden, damit dieses Problem eben nicht weiter auftreibt und besänftigt werden kann. Учениците велат дека превенцијата и едукацијата за насилството мора да биде интензивирана во училиштата. Друг голем проблем во училиштата во Германија е што тие одамна се за реновирање. Германската банка KfW има пресметано дека реновирањето на германските училишта би чинело 55 милијарди евра и дека една од 10 општини едва може да ги одржува училиштата. Видеа и фотографии од состојбата во училиштата со руинирани тоалети се објавуваат на социјалните мрежи. Во Нојзес крај Аугсбург на темава разговаравме со председателот на Германската унија на наставници, кој истовремено е и директор на гимназијата Justus von Liebig. Wenn ich allerdings mich schon gar nicht mehr traue, auf die Toilette zu gehen, weil es mich davor so ekelt, weil ich die Bedingungen dort nicht gut finde, dann darf ich mich auch nicht wundern, wenn es einen gewissen Vandalismus gibt. Das ist auch wieder eine Minderheit, die das alles kaputt macht, aber die macht's halt dann kaputt. Und das alles zusammengenommen verschlechtert wiederum die Lage an einer Schule. Insofern muss ich bei Problemschulen oder herausfordernden Schulen hergehen, Personal, Sanierung, entsprechendes Ambiente schaffen. Во германските училишта недостасуваат наставници и посебно обучен безбедносен персонал, кој Сдруженијето на наставници го бара. Истражување на фондацијата Роберт Бош објавено во април годинава покажува дека скоро секој втор наставник во германско училиште забележува психичко и физичко насилство меѓу учениците. Насилството некогаш доаѓа и поради недоволно познавање на јазикот. Manchmal gibt es dann auch vielleicht nur Missverständnisse und leider Gottes kommt es dann eben auch dazu, dass man gewalttätig wird, dass es zur körperlichen Gewalt kommt. Quasi anstelle, dass man mal miteinander redet, haut man gleich zu oder stößt jemanden um. Und das sollte natürlich nicht sein. Insofern ist Sprache durchaus auch ein Schlüssel für den gewaltfreien Umgang miteinander und für den respektvollen Umgang miteinander.
Und darum ist es wichtig, dass wir alle dieselbe Sprache letztlich sprechen an der Schule. Denn wir haben jetzt schon Grundschulklassen, da spricht kein einziges Kind Deutsch als Muttersprache. Also in meiner Heimatstadt Augsburg, gleich hier ums Eck, gibt's Grundschulklassen, da gibt's kein Kind, das Deutsch als Muttersprache hat. Und das würde man jetzt vielleicht für eine bayerische Stadt nicht unbedingt vermuten, aber das ist nicht die Ausnahme. Das gibt's in Nürnberg genauso wie in München oder Regensburg. Und das gibt's innerhalb Deutschlands natürlich in Duisburg, Bochum, Berlin, Köln etc. In den Ballungsräumen ist das durchaus Standard, dass wir da solche Klassen haben. Затоа Сдруженијето на наставници бара полагање германски јазик како услов за запишување во училиште, а кој нема да го помине тестот да го учи јазикот во подготвителна година. 15% од сите ученици во Германија во учебната 2023-2024 година биле со странски пасош. Бројот на македонските расте со текот на годините, од 10.066 во 2016 година на 15.477 во 2022 година. Додека во Германија се зголемува бројот на македонски ученици, во Македонија тој паѓа и училишни објекти се затвораат. Училишта како правни субјекти не се затвораат, односно се затвораат подрачни објекти на одредени училишта во рурални средини. Според статистичките податоци, во последните 5 години затворени се 45 училишни објекти поради тоа што немало запишани ученици. Додека во Германија се дуплира бројот на дела и малолетни сторители од Македонија, во земјата на потекло тој број паѓа од 1323 во 2020 година на 911 сторители во 2023 година. Најголем дел од кривичните дела извршени од деца, околу 50%, се од областа на имотниот криминал, при што во овој период извршени се 427 кражби, 1318 тешки кражби и 132 разбојништва. Криминалното поведение се чувствува и во македонските училишта, како што покажува истражувањето на ОПСЕ, објавено во септември годинава. Загрижувачко е насилството во македонските училишта. Последнава година податоците покажуваат дека насилството преовладува во возрастна група од 10 до 14 години, со доминантно врсничко насилство. 81% од возрастната група од 15 до 18 години искусиле насилство во училиште, што потврдува дека насилството е во голема мера присутно во основните и средните училишта. Казната за деликвентното однесување малолетничките треба да ја издржуваат во женскиот дел во затворот Идризово. Таму веќе неколку години не се донесени малолетнички и просторот за нив стои празен. Вработените уверуваат дека, доколку е потребно, можат многу бргу да го пренаменат. Управата за извршување санкции е во очекување на анализа од Советот на Европа за тоа дали е можно малолетните деликвентки да се сместат во еден од објектите на воспитно-поправниот дом Тетово во селото Волковија. Во него сретнавме и можевме да разговараме со двајца малолетници кои поради заштита на идентитетот ќе ги ословуваме Емил и Артан. Двајцата смеат да работат во кујната и инсистираат да ни подготват вечера. Емил е во поправниот дом поради кражба, силување и убиство на жена. Делото го направил на 14 годишна возраст, заедно со уште едно дете и по излегување од поправниот дом сака да замине во Германија. Јас сум дојден овде поради силување и убиство. 42 месеци сум овде, сега 43 месеци. Ќе полнам. Како се чувствуваш сега за сето она што се случило во твоето рано детство, во твоето минато? Лошо се чувствувам, еве. Кога ќе огледам, немам лице да ги погледам луѓето во лице. Да, не можам да ги гледам луѓето во лице. Упаднавте во куќата кај што е таа жена, имате ли намера да ја повредите? Што беше вашата првична мисла кога гледавте таму? Ние немавме намера да умре жената, немавме тоа намера.
Ние имавме намера да ги пограбаме парите и да бегам. На нас не беше воопшто тоа намер да го направиме тоа работа. Емил потекнува од семејство кое мајката го напуштила. Таткото немал доволно пари да се грижи за него и двете сестри. Со криминални активности почнал на 10-11 годишна возраст, крадејќи женска чанта. Откако е во поправниот дом научил да пишува, па тоа го учел и својот татко, кога смеел да излезе на викенд или одмор. Од кога си тука, какви вештини, какви сертификати стекна и што би можел да правиш кога ќе излезеш од воспитно-поправниот дом? Јас сум стекнал знање, првиот сертификат ми беше за бербер, тоа ми е најомилено нешто, сум стекнал знање за столарство, со компјутери да работам, со завеси работиме овде. Тоа што ми го стекнав знањето за бербер, со тоа многу работи ги постигнав. Во Германија ќе заминам, во Германија мој чичко има салон, таму ќе се вработам кај него. Во воспитно-поправниот дом не е организирано формално образование од страна на Министерството за образование. Малолетниците се стекнуваат со вештини за бербер, кувар или молер, но не и со диплома за завршено основно или средно образование. Тоа е така затоа што законодавецот не предвидел формално образование за овие деца. Во Министерството за образование уверуваат дека тоа ќе се промени со носење нов закон до крајот на оваа година или најдоцна во јануари. Во изминатите години постоеле предизвици. Истите се нотирани и ќе се надминат со нов закон за образование на возрастните, со кој едно училиште во државата, Антон Сејминович Макаренко, ќе биде задолжено за организирање и обезбедување континуитет на наставата во воспитно-поправните и во казнено-поправните домови. Се вратив овде и тоа го искоментирав со воспитачката, со остачите. Кажам, да не бев ваков, кажам, ќе бев прво година, втора година, ќе завршев и јас скоро школа. Емил се надева на посветла иднина како и Артан. Артан е потврда за тоа дека и ученици со одличен успех можат да завршат во поправен дом, поради лош избор на пријатели. Тој бил присутен кога негов пријател запалил ресторан. Откако снимката од палењето се појавила во медиуми, се пријавил во полиција. Така медицинското училиште било заменето со поправен дом. Јас од мал сакав да читам, тоа беше моја судбина. Тоа книги се. Потоа завршив училиште, се запишав во средно училиште, медицина, смерот физиотерапевт и првата година ми отиде добро, завршив со 5.00. Втората година ме носаа тука, поради училиштето земав прекина мерка, да завршам училиште и втората година ја завршив со 5.00 и дојдов тука. Мојата еднина беше да завршам медицина, меѓутоа ќе пробам пак на некој начин да завршам медицина, иако што сум бил тука. Јас треба за прво да кажувам дека човекот додека е жив, греши. А второ да кажувам, треба да се внимателни со кој се дружите. И најдобриот другар може да те намеси или нешто слично како мојата што беше, како историја што беше. И тоа, треба да се чувате што повише од другарите. Да немате вера во другарите. 30 дена по приемот на малолетниците во поправниот дом се одлучува дали тие ќе бидат во отворена или затворена група. Одлуката зависи од однесувањето и од направените тестови. Во домот некогаш забележуваат регресија кај малолетниците по враќање од посета на семејствата или средината од која потекнуваат. Затоа во домот постои несогласување со промената на законот и можноста судот однапред да го определи времетраењето на мерката. На тој начин се поистоветува мерката со казната затвор, затоа што сметам дека се што е однапред определено е веќе казна затвор. Така, нели, и кога на едно дете ќе му се каже ти ќе престојуваш во домот 1 година, тој очекува дека точно по навршување на 1 година треба да се замине, а резултатите кои што ги покажува тука
не упатуваат на тоа дека треба мерката да биде завршена или не се постигнати целите во процесот на ресоциализација. И го поставувам прашањето, врз основа на што судијата ќе го определи времетрајањето на воспитната мерка, затоа што процесот на ресоциализација, превоспитниот процес е индивидуален. И однапред никој не може да го предиктира или да го предвиди колку тоа ќе трае. Секој пат има прогресија и регресија во однесувањето. Прво би те запрашала што е тоа што те вознемирува, за да не можеш да заспиш. Мислиш на нешто? Господин Влашко, јас секогаш мислам и затоа што сум дојден тука, да се кажеме за тоа и да кога да спиеме да мислиме и секој ден да мислиме што сме направили да дојдеме во оваа ситуација. Согласно индивидуалната програма имаме индивидуален и групен третман. Индивидуалниот третман почива на индивидуални разговори кои што се советодавни, мотивациони, ситуациони, додека групниот третман се однесува на вклучување на децата во повеќе групни програми. Тука е ТОПС програмата за спредувување со негативни емоции, утината особено, гневот и се оние други негативни емоции со кои што особено доаѓаат децата кои издржуваат воспитна мерка. Потоа е кратката превентивна програма за стекнување на свесност од штетноста на дроги, сексуално преносливи болести. Потоа е програмата за меки животни вештини. Моментално на тие три програми почива превоспитниот процес. Важноста од постоење на установи за ресоциализација го потврдува и анализата на успешноста на деинституционализацијата, направена од Факултетот за безбедност, а нарачана од Министерството за социјална политика. Пред 6 години установата за згрижување на деца со воспитно-социјални проблеми и нарушено поведение се трансформираше во мали групни домови, кои сега покажуваат слабост. Во малите групни домови се оневозможи процесот на обсервација и диагностика, кој се спроведувал од страна на стручен тим одреден период во посебен оддел во рамките на установата. Таа алка од процесот недостасува и со отворањето на малите групни домови, децата не се соодветно подготвени за живот во нова средина, а ниту самите воспитувачи не се целосно запознаени со околностите на новото дете. Поради тоа, отсуството на обсервација се оценува како значајна слабост во процесот на деинституционализација. Веројатноста за исклученост на младите кои излегуваат од грижа на државата е до 10 пати поголема отколку на другите нивни врсници, покажува оваа анализа. Таа забележува дека овие лица се соочуваат со потешкотии во пристапот кон образование, вработување или домување, што ги прави посебно ранлива група. Значи, тука ми е многу битно семејството. Дали има капацитет биолошкото семејство на ова дете да работи заедно со институцијата и со Центарот социјална работа, за да ова дете може по излегување институцијата значи да биде успешно и да продолжи со образование, да не се врати повторно, да кажеме, на улица. Бројките на деца во ризик во Македонија во минатата година се драстично зголемени. Процентот на деца во ризик во 2023 година бележи тренд на зголемување за 13% во однос на 2022 година и за 70% во однос на 2021 година. Мерки на помош и заштита биле применети кон 2441 дете, односно кон 66% од децата во ризик. Процентот на децата во ризик кон кои биле применети мерки за помош и заштита во 2023 е за 18% поени повисок во однос на 2022 година. Во последно време имаме голем пораст на деца со психијатриски проблеми. Последните 2 години, најверојатно и вие сте свесни дека рапидно ни расте бројот на врсничко насилство. Така да имаме доста пријави од училишта во делот на врсничкото насилство, каде што Центарот социјална работа посредува и ги дава мерките на помош и заштита и на жртвата и на пријавениот. Децата кои се жртви на психичко и физичко насилство покажуваат агресивност и можат да бидат склони кон криминално поведение.
ние се прашуваме како може едно дете на 14 години да се однесува така како што се однесува застрашувачки за сите нас. Па тоа не е најверојатно. Значи, детето е подложено на психичко и физичко насилство, не е ретко тие одат заедно. Значи, со начинот на однесување и со покажување насилство и агресија, тие и го разрешуваат внатрешниот конфликт на страв и на внатрешната травма. Значи, внатрешната анксиозност. Примерот со детето во Србија, детето се уште е на обсервација и се уште не може да се даде конечен одговор што. Неговата основна омраза е према неговата мајка. Тој бил предмет на насилство од страна на неговата мајка. И не можејќи да се соземе веќе од тој психолошки терор, значи тоа го излева он во надворешната средина и за жал ги казнува и другите кои што се невини. Отидовме и во Србија. Пред училиштето Рибникар, во кое се случија убиствата споменати од психијатарката, стојат фотографиите на жртвите и нивните имиња се врежани над училишниот влез. Процесот против родителите на убиецот, дете на 13 годишна возраст во моментот на чинот, се одвива и натаму. На југот на Србија постои селото Пртиловица, кое е познато по извозот на криминални деца во Европа. Во Ниш можевме да разговараме со пензионираниот полициски инспектор Братислав Тимотиевиќ, кој 20 години бил шеф на групата за сузбивање на малолетничка деликвенција. Тој тврди дека децата започнуваат со питачење пред да направат покрупно дело и дека криминалното поведение е дел од тамошната традиција. Naravno, fokus je na Saveznoj Republici Nemačkoj. Austrija je takođe njima vrlo bitna, važna, bliska destinacija. Holandija i jednostavno te zemlje zapadne Evrope, oni idu tamo gde imaju mogućnosti da se infiltriraju lakše, brže i na adekvatan način. Imali smo situacije gde su naravno Nemci od nas tražili, kao zemlje matične iz koje oni dolaze, da im pomognemo kada su u pitanju pogotovo roditelji, a i naravno stariji maloletnici koji su već evidentirani kod nas. Германските власти од српската полиција добивале податоци за овие криминални малолетници, кои престојувале во Германија под лажен идентитет и лажна адреса на живење. Znate kako? Niko od njih vam to neće potvrditi da su oni selo koje je na lošem glasu zbog toga, da su oni generalno svi takvi i tako dalje. Mnogi će reći da je to sada fama, da je to napravljeno zbog par izuzetaka i tako dalje. Но при посетата на селото Пртиловица, во кое многу од жителите живеат без струја и приклучок на вода, пред камерата се случи потврда дека децата просат на улица. Има их доста. Има и доста. Па е да си рутина проси. Мора да проси. Нема. Стомак. Kad nema, gladan. Mora. Bolje da prosi nego da krade. Sramote da prosi, nije lepo. Ali ako je roditelj nije započen da radi, šta će dete da radi? Šta će da radi dete? Evo taj prosi, uhvatili ga na prošnju, u Nišu. Idu u školu i sad kad idu u školu, kad ne ide u školu, nađu ga i kažu ne, pa pričam što jes, ne lažem. Ovdje je vaš tišina. За оваа борба за идентификување на социјалните норми преку училиштето, зборувавме во Букурешт со Александра Некшулеану од меѓународната организација за детски права Terdesom. Cumva, tinerii acum nu mai știu să identifice foarte bine care sunt normele acestea sociale, cum pot adera anumitor grupuri. Și s-au obișnuit să și, cum folosesc ei, dau bullying mai nou, pentru că acum bullying-ul este în trend. Ei peste tot doar asta folosesc, primesc bullying și dau bullying.
și se obișnuie cu termenul ăsta, este cool. Sunt porecle nou folosite, le aud și pe stradă, le aud și la televizor și ei cumva nici nu conștientizează de fapt că este un mod de violență și nu conștientizează efectele pe care acesta le poate avea mai ulterior, poate, asupra lor. Conform studiilor, aproximativ 2540 de cazuri au fost raportate de violență în școli, însă cu toții știm că problema de fapt este mult mai serioasă. Chiar dacă acestea sunt numărul de cazuri raportate, violența, din păcate, este prezentă în viața de zi cu zi a elevilor. Спротивен пример од македонскиот, каде законски се уште не е регулирано формалното образование во поправен дом, најдовме во романскиот град Крајова. Во поправниот дом е организирано основно и средно образование во посебна зграда. Еден од издржувачите на казната е 21-годишниот Михај Клуб, кој преку интернет студира на Факултетот за економија и бизнис администрација во Крајова. Тој се нашол за решетки поради убиство на таксист извршено на 15-годишна возраст. Eram într-o seară împreună cu un prieten, eram drogați și am chemat un taxi să ne ducă până în oraș. A avut loc o altercație între prietenul care am și șoferul de taxi și s-a iscat o bătaie și acesta a celat. Am înjunghiat și celat. Când m-am arestat, eram în Casa Nouă. Am terminat aici Casa 12, am luat bacalaureatul și acum sunt anul 2 la facultate. Toată frecvență sau cum? La învățământ extins. Годинава во поправниот дом во Крајова, вкупно 101 основец, средношколец и студент ја почнал учебната година. De nevoile lor. De exemplu, avem o persoană internată nou depusă cu 2 clase. Este clar că prioritizarea intervenției educative este completarea nivelului de școlarizare sau, chiar mai mult, includerea în program de alfabetizare care să-l învețe deprinderile de scris-citit, deprinderi elementare pe care mulți cu 8 clase poate nu le au. Dar evaluându-i, le stabilim aceste nevoi și intervenim prioritar. Prioritizăm intervenția în funcție de fiecare caz în parte. Назад во Германија. Како е тука регулирана ресоциализацијата, прашавме во притворската установа во Дизелдорф. Покрај во затвор, според одлука на суд, малолетниците во Германија може да се испратат и во притворска установа, за да добијат впечаток што ги очекува доколку продолжат со криминал. Es gibt Jugendliche, für die ist es durchaus beeindruckend, hier im Jugendarrest zu sein. Sie sind das erste Mal möglicherweise getrennt von ihrer Familie und auch das erste Mal eingesperrt hinter Gittern. Und ihnen wird dann erst hier im Jugendarrest bewusst, wo sie ihr eigenes Handeln eigentlich hingebracht hat. Und das kann dann natürlich den gewünschten Effekt haben, dass die Jugendlichen sich bewusst machen, dass sie so nicht ihr Leben verbringen wollen, nämlich für viele Monate oder gegebenenfalls Jahre hinter Gittern in einem richtigen Gefängnis verbringen. Und diesen Effekt kann der Jugendarrest durchaus auf Jugendliche haben. Во установата се наоѓаат и лица над 18 годишна возраст, кои делото го сториле како малолетници. Тие тука остануваат максимално 4 недели и се наградуваат и казнуваат со влегување во црвена, жолта, зелена и сина фаза. Црвената значи исклучување од дневни активности. Младите смеат во придружба да излезат, да отидат на излет или пазаруваат продукти, за да готват во кујната. Дента се печеа божични колачи. Во установата тие го продолжуваат и своето образование. Еден од притворениците е и 21-годишник со српско државјанство, кого го нарекуваме Артур. Тој украл пари и оружје од дилер на дрога, а продавал и марихуана. Вели дека како дете почнал со криминал затоа што немал доволно финансиски средства како другите деца. Man ist in einem Umkreis aufgewachsen, wo die kriminelle Energie schon sehr hoch angesetzt war, schon ein sehr hohes Niveau hatte. Und damit ist man aufgewachsen. Zum Beispiel der eine geht in die Schule und hat Studenten als Freunde und hat andere Ziele. Die anderen gehen einbrechen und haben andere Ziele. Und das haben die schon von klein auf gemacht und die anderen haben das auch schon von klein auf gemacht. Das prägt einen einfach, das erzieht einen einfach. Und ich denke mal, dann kam eins zum anderen, hat man einfach die Scheiße gebaut auf jeden Fall. Und hatten Sie überhaupt keine Möglichkeit, den anderen Weg auszusuchen? Auch klar, aber der Weg hat einfach Spaß gemacht. Ne? Ich will ja nicht lügen. Hat der Spaß gemacht. Ich hab das gemacht, das Adrenalin, die Jungs auch. Und man hat sich gegenseitig gepusht, man war cool. По углед на своите српски вујковци, сака да се школува за занаетчија, но и да им помогне на младите.
auch vielleicht anderen Leuten zu helfen, den Jüngeren was mitzugeben und zu sagen, dass der Weg hier nichts bringt, weil auch die Jungs, mit denen ich viel Scheiße gebaut habe, größtenteils von denen sitzen im Knast. Einer hat 9 Jahre, der eine hat 8 Jahre, einer hat 6 Jahre. Ich habe 2 Wochen und 2 Jahre Bewährung auf 3 Jahre, 3 Jahre Bewährung auf 2 Jahre Knast. Ich bin nochmal gut davon gekommen und das war mein Glück. Und mein Glück müsste ich auf jeden Fall im Guten nutzen und nicht im Schlechten. Назад во Оберхаузен. Во продавницата за играчки работи и Кристоф Лаусберг. Неговото минато му помага да препознае кога децата сакаат да крадат од играчките. Поради кражби во тинеџерските години, тој веднаш бил казнет со 20 часа општествено корисна работа, нешто што не го гледа денес. Ich glaube einfach, dass die Justiz das einfach nicht mehr im Griff hat so richtig, dass da irgendwas so ein bisschen schief läuft, weil wenn ich mir überlege, die Aktion der Täter und die Konsequenzen, die darauf folgen, die kommen erstmal gar nicht, also sie werden gar nicht mehr richtig bestraft, beziehungsweise manchmal ist das dann so weit zurück entfernt von der Tat, dass sie dann wenn überhaupt vor dem Richter kommen, so diese Zeitspanne dazwischen, das ist viel zu lange, glaube ich einfach. Das muss viel, viel schneller gehen und viel konsequenter und das passiert hier einfach nicht mehr. Дека има некој проблем во справувањето со малолетните деликвенти забележува и собственичката на продавницата, бидејќи од незините полициски пријави немало некој голем ефект. Haben Sie eine Rückmeldung von der Polizei bekommen? Was wurde danach gemacht? Die Verfahren werden immer eingestellt. Auch selbst hier, als ich von der Sinti-Frau angespuckt wurde, das Verfahren wird immer eingestellt. По нашите прашања во Покраинската служба за криминалистика, полицијата во Оберхаузен морала да достави извештај за состојбата во градот. Меѓу децата не идентификувале некој со македонско државјанство, но имало со српско и романско. Децата, според полицијата, не биле организирани како банда, иако во групата имало роднини. Состојбата во меѓувреме се смирила. Во последно време има зголемување на криминалите извршени од деца и млади луѓе во централната градска област на Оберхаузен. 2 од инволвираните млади лица се приведени. Некои собственици на продавници го скратија работното време или привремено ја заклучуваа продавницата од внатре и ја отвораа само кога клиентите видливо стоеле пред вратата. Лаусберг одела на часови во полиција за да научи како преку говорот на тело да не го покажува стравот пред малолетните деликвенти. Und wenn mir gerade diese Klientel auch sagt, wortwörtlich, passt mal auf, ihr Deutschen, ihr seid ja sowieso doof. Habe ich nur geantwortet, ja, ihr habt recht. Die Masse ist doof und lässt sich weiterhin alles gefallen. Aber ich nicht mehr. Германски криминалисти оценуваат дека 5 до 7% од малолетниците повторуваат криминални дела. Од работата на институциите, на казнено-поправните домови, но и од ангажманот на семејството, зависи дали овие малолетници ќе одлучат повторно да бидат деликвенти.